По повод Христовото раѓање Божиќ, честитки до сите православни христијански верници денес упатија премиерот Димитар Ковачевски и лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски. Честит Бадник! Најрадосната вест за раѓањето Христово раѓа нова надеж. Бадник во сите домови каде се чествува, нека донесе добро здравје, нека ги сплоти семејствата во радост и спокој. А сплотени, сите заедно во родната земја да направиме нов чекор напред во изградбата на перспективно општество со среќни луѓе. Нека е за многу години денешниот голем празник Бадник. Напиша Ковачевски. Од мое лично име и од името на ВМРО-ДПМНЕ на сите православни христијани им го честитам големиот христијански празник Рождество Христово Божиќ. Овој ден на кој го славиме животот, новите почетоци и семејството, нека ви донесе многу здравје, радост и среќа во вашите домови, кои ќе ве следат низ целата година. Христовото раѓање не потсетува на Божјата љубов, милосрдие, меѓусебно да се разбираме и почитуваме, да бидеме хумани и да си помагаме, особено сега во овие тешки времиња со кои се соочуваме. Честиташе Мицкоски.